Основната дејност на Сдруженијето за заштита при работа е сугерирање, правна заштита и анализа како на спроведување на мерките предвидени со Законот за заштита и здравје при работа, така и врз бројот на повреди на работно место. Минатогодишниот биланс, согласно статистичките показатели, од 2012-та покажува варијации, односно од 2012-та до 2013-та се зголемувале повредите на работа, додека од 2013-та до 2015-та истите бележат тренд на намалување. На почетокот, кога се донесе законот, еве од 2012 до 2013 имаме некое зголемување, но сепак фирмите почнаа веќе да го спроведуваат тој закон, да ги прават тие проценки на ризик на работни места и со тоа се одредија кои услови во работењето носат опасности и штетности за повреда при работа и почнаа да се спроведуваат мерките за подобри услови за работа и да се намалат тие број на повреди, затоа што сепак веќе работодавачите стануваат свесни дека повредите при работа им носат загуба на работникот, намалување соболедувања во работното време, со тоа и намален профит во работата. Основната цел на законот е пред се елиминирање на смртните случаи на работните места, доколку во целост мерките се запазат, посочува Горјанова. Повредите пак се случуваат најчесто во градежништвото. Ги има во градежништвото, секако, ги има во производствените погони, кај што сепак не се согледале безбедносните услови, што може секоја машина да донесе до повреда на работа, затоа што во условите, во проценката на ризик, најбитно е да се види самата опрема, дали е безбедносно заштитена, дали ги има сите заштитни мерки, така доаѓа до сечење на рака, на прсти, што имаме случаи, да речам, во производствени погони. И од тој аспект гледаме колку можеме поке да сугерираме и да се консултираат сите фирми како би дошле до подобро заштитување на опремата, на работниот простор, условите за работа, хигиената е многу битна за да не дојде до таква повреда во самиот работен простор. Повредите се случуваат секаде, додаваат од Сдруженијето, и во големи и мали компании, каде што се работи со садови под притисок, со боци, пренос, транспорт, и истите настануваат при невнимање, необезбедени услови или незаштитена опрема.